Околу 1500 вакцинирања дневно ќе се вршат во спортската сала Билјанини извори во Охрид, која веќе е подготвена да профункционира како регионален центар за масовна вакцинација. Покрај Охриѓани во Охрид ќе се вакцинираат и граѓаните на Струга, Вевчани, Кичево, Дебар и Ресен на 28 вакцинални пунктови во салата. Се очекува вакцинацијата да стартува после празниците. Во процесот ќе учествуваат 50 сестри и 10 доктори. Па негде како ќе треба да има во една смена околу 26 до 28 медицински лица кои што ќе бидат присутни во 12 сати во спортската сала Билјанини извори, лекари, од лекари исто со искуство што се вакцинираат и досега. Ние ќе нормално тука ќе се израчуваат сите и несакани ефекти и нормално соби со за антишок терапија и така натака и нормално општа болница Охрид за сите несакани случаи и самата близина спортската сала ќе биде во некоја подготовка. Така да мислам дека ќе го справиме тоа без никаков некој поголем проблем. Во служба на процесот ставени во функција се сите расположливи ресурси, велат од спортскиот центар. На располагање имаме уште една просторија која што ја има здравствениот дом кој е главен за вакцинирање на овој дел, во која што ќе биде поставен и дефибрилатор, ЕХГ и секогаш ќе има стручен тим кој што ќе му помага на луѓето и ако се најде некој во некоја си потешка ситуација, здравствена ситуација, да може да му помогне во истиот момент. Инаку Охрид и понатаму е меѓу првите градови со најмногу хоспитализирани пациенти, иако бројката за две недели од околу 150 се симна на 90. Поголем дел од пациентите и понатаму се приклучени на кислородна подршка, но ситуацијата е далеко постабилна од претходно, вели директорот Балевски. По прорачунките на амбулантите се намалува бројот и на приеми и на се зголемува бројот на отпуштање на пациентите. Се надевам дека овој тренд вака ќе продолжи најмногу заедно со процесот на вакцинација ќе успееме да стигнеме до некој стварно задоволително ниво барем до почетокот на сезона. За разлика од Охрид, во Струга и понатаму тројно е помал бројот и на позитивни, но и на хоспитализирани пациенти. Таму од пред неколку дена во функција се стави и модуларната болница.